По повод 18 октомври, Европски ден на борба против трговија со луѓе, Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци и Полициска станица од Општина Надлежност Кавадарци во соработка со трите средни училишта од нашата општина, ќе организираме, значи во деновите 17 и 18 октомври некои активности, значи најпрво на ден 17 во просториите на Црвениот Крст ќе се одржи едукативна работилница за околу 40 ученици од овие три средни училишта во нашата општина, каде што ќе се запознаат учениците со поимот на трговија со луѓе, кои се причините, корените, од каде доаѓа, кои се најчесто жртви и кои се последици од овој вид на организиран криминал. За утрешниот ден, петок, значи продолжуваме со нашите активности со овие три средни училишта на тој начин што на градскиот плоштад во времето од 11 до 13 часот ќе организираме некои активности, значи ќе бидат поделени стотина флаери на оваа тема на случајни минувачи, најчесто на млади лица кои што се потенцијални жртви на трговија со луѓе. Потоа од нивна страна во овие денови, значи од почетокот на неделата до утрешниот ден петок, се изработуваат посебни пораки за младите личности на големи хамери, хартија, значи и други пораки кои што ќе бидат истакнати таму. И искористивме и некои кукли од излозите од нашите бутици во Кавадарци како тела на кои што ќе бидат испишани овие пораки. Значи, ќе има и пантомима, нешто како глума. Од страна на учениците ќе биде спремено сето тоа, така што се надеваме дека во нашата општина обележувањето на овој Европски ден ќе го направиме на највисоко ниво. Имаме поддршка и од наши локални компании, бутици кои што излегува во пресет, се со цел ете Кавадарци да се представи на оваа тема на највисоко ниво.